Македонската православна црква денеска го слави името на светите Константин и Елена. Тоа бил првиот римски император кој го признал христијанството. Празникот е патрон на една од трите селски цркви во Тетовското село Блаце. Црквата е возобновена во 1993 година, а 5 години подоцна и осветена. Пред присутните беше одслужена света богослужба, а беа прережани и славските колачи. Словото за крстот е безумство за оние што гинат, а за нас кои се спасуваме е сила Божја. Кога незнабожечкиот свет немилосрдно се стремел со оган и со меч да го извреше христијанството лицето на земјата, меѓу самите цареви, гонители, промислата Божја подготвувала цар избран сад на благодата Божја, кој бил неприкосновен покровител на црквата Христова и кој смело и непоколебливо се оттрнал на забожечките суеверија, приближувајќи се до кон Христа. Вистинскиот Бог пред царевите очи се прикажувало јунаштвото на христијаните и ниното непобедливо трпение заради љубовта Христова. Токму ова христијанско јунаштво ја разгорело љубовта кон Бога во Константиновото срце. Овде пред 93-та година беше едно обично камче, крст обично, и иницијатива една донесовне, ми и пред тоа идевне овде, као традиција, тоа си носевне, аве, исто, ама многу поскромно било. 93-та донесовне одлука да се овде изгради еден мал храм, едно мало обележје на свети Константин и Елена, така да отпочнавме со градба, 93-та до 95-та негде, 98-та, го осветивме. И од 98 година, ете, полека, малу по малу, направиме таму една мала појата за една, ете, закуска, да има една. И од тоа година, секоја година, више се собираме на овој ден, па годинава гледам и малу појќе масовно е, ави Господ ни даде да не заварне, да задржи малу, да би прошле. Као свите. Царот Константин спаѓа меѓу најзначајните личности во историјата на човештвото, бидејќи по подолго прогонување на христијанството, тој бил првиот владетел на големата Римска империја, што ја признала оваа вера. Следната прослава во населеното место Блаце е во недела во манастирската црква изградена во чест на Светото Тројство, во чест на празникот Духовден.